Если ты с моей волка стали, полумного не знал, конечно, снова все сега, я буду бегать. Кого веке на ти тело казне, и все пленено, и без тебе. И овой живот мой, не дай камера, что ты има, папе нема, мамка, как на тебе, мамка, за твой сиродена. Znam da li je uspjeh, da prostam se i da zavodam. Nikme kako tebe ne, vakuva se to si rodena. Znam da li je uspjeh, da prostam se i da zavodam. Ko je mnogo veliko pripravljena interpretacija na makedonska pesma.
Όχι γιατί κόβω τουρκί, πέρα τζάμπο αγούσερι. Добрый вечер, Куманово! Поговорим. Уште срце мое пече, вечно да сме заедно до века. Дойди ми ли ръка, подай ми и не одиси. Уште срце мое пече, вечно да сме заедно до века. Дойди ми ли ръка, подай ми и не одиси. Верувай, аз никогаш не ми помислим, дека вечно ќе ме сакаш. Ти со поглед се ми кажа, за твоите очи убави на солазе ми. Те сакам јас, те сакам јас.
Manovo, jeden želim pozdrav do Nedek. Gilavava tu mengeri, akaya historia. Soachili mi shoji Godzilla, kibari Amerika, akakaya, gusto da muta. Hey! Gilavava iromale, Gilavava.
tu menge, aka ja istorija. Sočili mi šuži Godzilla i Marija Amerika, a kad ga ja posto da mukam. Ela vla la vla da je lele vutmagava. Ela vla la vla da je lele vutmagava. Lele vutmagava. Lele sarte lava. Lele vutmagava. Lele sarte lava. Sočili mi šuži Godzilla, kibari Amerika, a kad ga ja pusto da muglam. Oj, gila baba i romale, gila baba tu menge, a kaja istorija. Sočili mi šuži Godzilla, kibari Amerika, a kad ga ja pusto da muglam. Ela vla la vla da je lele vutmagava. Ela vla la vla da je lele vutmagava. Lele vutmagava. Lele sarte lava. Lele vutmagava. Lele sarte lava. Ela vla la vla da je lele vutmagava. Lele vutmagava. Lele sarte lava. Lele vutmagava. Lele sarte lava. Благодарим. Treću smenu, mene ovde znaju, odgodu sam na svom terenu, neko dođi, bolje da ovde dođi. Oko mene žene, ja svako i samo smetao, kako život dobar je bez tebe, nisam znao, evo me, sa šankom kao svoj na svom. Baš mi je dobro, stvarno, rano je, da idem, rano je, jutro je pola pet, sve gori, vreme stalo je, da, rano je, za nove planove, i deset dana da samo ode, meni malo je, rano je, da idem, rano je, jutro je pola pet, sve gori, vreme stalo je, da, rano je za nove planove i deset dana da samo ode, meni malo je. Ajde, Kumanovo! Rasi
za mene. Ja živim još kao momak, meni treba sunce, ali ti si crni oblak, neko će bolje da ovo prenosi. Oko mene žene, ja svako i samo smetao, kako život ovaj je bez tebe, nisam znao, evo me. Šako kao svoj na svoj, baš mi je dobro, stvarno rano je, da idem rano je, jutro je pola pet, sve gori prestalo je, znam da rano je, za nove planove, ide sedm dana da sam ovde, meni malo je, tak rano je, da idem rano je, jutro je pola pet, sve gori, vreme stalo je. Znam da rano je za nove planove, i deset dana da sam ovde, meni malo je. Jutro je pola pet, sve gori, vreme stalo je. Znam da rano je za nove planove, i deset dana da sam ovde, meni malo je. Rano je, da idem rano je. Jutro je pola pet, sve gori, vreme stalo je. Znam da rano je za nove planove, i deset dana da sam ovde, meni malo je. Ide se do dana da sam ovde, meni malo je. Ide se do dana da sam ovde, meni malo je. Ti blagodari me. Jedan golem aplauz za Tošćata, Toša Projevski. Thank you.
Lepo, pozdrav isto do Kumanovo, zbog vremeto se prekineme pa i drugi kolegi mora nastaviti. Blagodaram. Očekovane prisutni, da molim da ga pozdravime ušte jednaš, novitan orkestar od Samboa Kučevi od Strumica, koji što su zadao istinski haos, novo pozitivno smisla tekma. Ova je istinska euforija, pozitivne čustva i pozitivni nasmejani zvuk. Tega ga bio od jedna strana, a gostite od ovde, od scenata. Da li sme zadovoljni? Koga šodime ponatam. Takam da vi najavam, tega večera na ova scena imate jedinstvena možnost da vidite i da uživate koji svetite na svetu orkestri, koji su zadao svoje ime. И истински дужен друг во она која најдобро умеат да го работат. Тоа се гостите од Република Србија и оркестрите од Македонија. Но, одиме со ретко. Посакувам топло да добре дојде и на членов на оркестрот Саша Павлович од Пирот. Погледате, веќе можете да се подготвувате овде на сцената.
Не скористиме време за да не губиме многу, затоа што се ја поканувам една шема да додели благодарница на Джамбо Агушев, да го искористиме времето додека оркестарот од Србија се е подготувал. Поведете. Thank you.
Чествитам на оркестрот на Саша Павловиќ од Пирот, да ги поздравиме уште еднаш и да им се поблагодариме што е прифатија поканата да биде дел од 11-тото издание на Рома Трубовски 2016-та, овде во наше Туманово. И само да потенцирам како што веќе можете и да видите, дека се гости оркестри на ово издание на Рома Трубовски 2016-та, да направите прошлост во Туманово, да биваат благодарница за тоа учество. А ние продолжуваме понатаму. Да ги поздравиме членовите на оркестрот Млади таленти од Штип, Република Македонија, кои што се застанат овде на сцената на градскиот площад во Туманово, по велете, веќе можете да се поздравувате. Оркестр Млади таленти од Штип. Господинот Сомер Калиевски, ви се поголи да дојдете. Ова, уште еднаш ви благодарам на сите кои останавте доследни на манифестацијата. Во четврти ви благодарам. Еден аплауз за сите овие досега што беа учесници. И имаме уште, да знаете. Ајде аплауз за сите, заслужуваат, нели? Па нормално. Благодарам се, надам дека и времето ги биде со нас. И ги достоиме сите овие што остануваат понатаму. А јас, знаете, дека на крај ги доделувам наградите, но заради времето, сега го поканувам овој гост од Скопје, Куцо, од Скопје, да дојде да додели благодарница на оркестарот од Саша Павло Шпиро. Господин Куцо, поверете. Инако Куцо доаѓа од Скопје, ром, бизнесмен, инако исто така ги помага на ромите, ромските права. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Сейчас ми кажам некој име, кој е легенда на ромската музика, можам да кажам цар, господа, се многу даде за Роми, во целиот свет и Македонија. Номот друга песта е манифестација со уметнички директор, која има јака позадина, по име и презиме, знаете ви дека еден и едвисен, тоа е Ферус Мустафов. Ферус Мустафов е легенда, затоа го повикувам да даде награда за оркестарот Млади Таленти. Добро вечер, Куманово! Куде сте бре? Туј ли сте? Ја би сам сега помладица има, помлади кои имат предмост да учат да свират.
во овие што купете. До сега што изпадне одлично. А надам се да идната година да имаме да ве три дена бар да биде фестивалот, да биде најголем фестивал што постои во Македонија. Така ли?
Thank you.
Србија, оркестарот на Кристијан Драгинич, којшто погостувањето на Гуца и во награда за прва група на Гуца за ова 2016 година, пеја до сата Филип Иманово на Робот Група 2016-та, сите последува благодарница и да, и ова е песна заслужува награда за тоа што беа прекрасни. Прва група на Гуча, Кристијан Драгинич, млад оркестар, кој тек следува да се докаже и покаже со нас инструмент труба. Сега го поканувам се Јонко Димановски, ром, представник, кој брани ромските права, човек. Манов, еден аплауз за Сержан Сулимановски за оркестар Кристијан Трајковски. Јас вечерва би сакал да се заблагодарам на сите луѓе кои дојдовте вечерва и што уште ги бодите овие прекрасни оркестри, тек се дуат најдобрите. Би сакал да и се заблагодарам на сите момци кои ми дават поддршка, помош од редари, деца, млади, членови на ансамбл Труши Чакир и во организација на Рома Труба Фест. Поверете се за вас. Ние не се станувавме овде, продолжуваме да го натаму со 11-тото издание на Рома Труба Фест 2016-та овде на градскиот пуштет во Кумарево. Пред да ви ги најавам следните гости и учесници на фестивалот, дозволете ми зборува само да кажам за организаторите на овој ансамбл на народни ромски игри песни Руши Чакер во Кумарево. Ќе се формирани далеч на 68 од страна на млади ентузијасти со цел да се преде за ромската традиција и култура и танци во Македонија и Надворија. За периодот од своето формирање, тие беа двигател во градот Куманово и Република Македонија на полето на културата. Учествувале на низа манифестации и фестивали во време на поранешна Југославија, на Балкана и во Германија. Бројните настапи и признанија што ги имаат реализирано се резултат на програмските настапи во нафирмирање на изборните содржини кои денес се обновуваат во програмен бојнарски простор. Сакам посебно да нагласам дека до сега тие се организатори на ромски фолклорен фестивал и екипе единство, Рома Труба Фест, мултиетнички фолклорен фестивал, мултиетнички поетски вечери, ромски поетски вечери, театарски представи, работилници, учество на меѓународни фестивали, учесници во Македонија на фестивали, добитници на Милиската награда и прогласени за еден од најуспешните ромски ансамбли во Македонија. А ние продолжуваме понатаму. Продолжуваме со оркестрот Исидор Зречирович од Војник Република Србија. Да ги поздравиме со аплауз и да ја посакаме топло добро дојде овде во Куманово. Ева во продолжение со екипа 20 на минути ги имате можност да чуете нешто од нивниот повест. Provincia Macedonia! Provincia Macedonia!
Сад една песма, пошто нисмо отпевали од капитата за Мирски, сад е казна за него. Thank you.
Thank you.
Да ги поздравиме уште еднаш и да им се благодариме што беа дел од единството на издание на Рома Труба 2016. Вие сте чести гости овде во нашиот град, така да успеевме да ги поздравиме, да биде дел и од ова издание на Рома Труба 2016. Благодарни сте и сами. Добро вечер. На сите уште еднаш ви благодарам што сте заедно со нас до крај. Имаме уште еден оркестар, ама тоа ќе биде изненадување за вас. Тоа ќе остане, ќе ви каже во видоката. Но еден аплауз за Исидор Зачирович и за најмаладиот учесник Михајло. Легенда. Аплауз за Михајло! Најмлад учесник, само 7 години. Тоа е звезда. Сега исто така имам награда, благодарница, како да кажам, за мојот спонзор, така долго години со мене, 11 години, Снежана, инако е директорка на Бучен Козјак, и поканувам да дојде на Бина, а наградата ќе додели Джамбо Агушев. Джамбо Агушев, легенда. Дали тука Джамбо Агушев? Така имаме за оркестар награда за Исидор Зечирович и за најмладиот учесник Михајло.
А наградите ги додели нашата звезда Мартија Станајковиќ. Поздрав за Мартија! Дали Джамбо тука? Ајде Джамбо, повели да дадеш награда. Не, Джамбо треба да дојде. Аплауз за Джамбо! Е, Джамбо, легендо! Аве, ти си легенда, 11 години со мене, организатор на фестивал. Што треба да правам друго? Аплауз за Джамбо! Кралот на ромската труба, најбори светски труба. Што да зборам повеќе за овој човек? Јас морам да ви признам, малку сум во дилема и ми треба ваша помош. Не знам дали да продолжиме понатаму или да привршуваме тука. Што мислите ви? Не слушам, малку ми е нејасно. Да продолжиме понатаму или да ставиме крај на ова издание на Рома Друга Фест? Поред, но ако ми видите дека заедно, уште еднаш ќе ви поздравиме најсуслужните за одржувањето на фестивал. Градоначалникот и Советот на Општина Куманово, Министерството за култура на Република Македонија, благодарност за организаторите на истиот ансамбл на ромски народни игри и песни од Жичак и Куманова, спонзорите Вучен Козјак, Екстра Мейн, Игор Певеда со Писадум, Ресторан Грација и Феликс и секако медиумските поздравители на Рома Друга Фест, Радио Браво Радио, Куманово Југ, верите како. Очекувам аплауз од вас. Ви благодарам, значи сте разбрате. А јас ви најавувам членовите на оркестрот Кеми Асанов од Струмица, кој што за себе има бројни настапи, успешни турнеи и интерпретации. Кеми Асанов од Струмица, Република Македонија.
Thank you.
значи, добро на сите. Имам желба ќе ја носи в Истанбул, е многу лабеса турка. Ќе ви изпомнишеме се. Може? Ајде. Thank you.
си стигнахме до тоа. Значи има доста, да. Оно што се мачевме, што направивме големи маки, према, припрема, договори 6 месеца, такова манифестација, има доста да сме позвали, така да останат и до своја сега доста нима манифестација. Сега поканувам Аметовско визи да се изкачи на Дина. Делиме ова награда на Стефана Симон Станов. По него ќе следат и други гости. Повикувам, тука е со нас и Гордан Андоновски Кустур. Наградата и ќе додели днешни роли за Васе на Кубок. Така го поканувам Ферус Мустафов да прими награда како дел од оваа манифестација. Ајде аплоз за Ферус Мустафов, кинг! Манова, Токи, едете. Така имаме благодарници за луѓето кои дадоа придонес на оваа манифестација. Ромска редакција екипе. Косово. Саут, поведете. Имате поставничка. Мислен пост. Кумано Нјус. Радио Право. Радио Бум. Може да една парикатичка која полу ден се вредимо. Со мене една господија работи 15 години, знае сите работи на останалото за Жакин, родителка, прекрасна, представителна. Тука е со нас Наташа Крушик. Една благодарница за Наташа. Аплауз за неја! Така, со нас е тука нова, формирана, да кажам, као телевизија 24 факти. Тука е Сали со нас да повели, да му дадеме една благодарница и една статуетка. Да остане на витрина за кајна. Инаку, ова беше лајв, директно и те гледам, можда пола милион буги не гледам и целиот се ти ево. Мене ми останува да ја поздравам сите, да ви се заблагодарам за вашето стрпение, да ми дадовте поддршка до крај на фестивалот. Очекувам дека до години ја успееме сите заеднички да биде два дена. Сите овие оркестри да бидат исподели мило за два дена, имам уште повеќе други кои да имат целба на настапот. Се благодарам уште еднаш и да очекувам да бидеме заедно во 12-тото издание на Ромакрова фест. Gracias, hermano. Vamos a ver.